Ќе стигне таму Абдурахмани, проигрување од десниот за левиот бек. Ситуација што ретко се гледа во фудбалот. Криезиу. И еве можност за Шкендија, 1-0, Бесарт Ибраими, офсајд. Претходно Криезиу се наоѓаше во недозволена позиција. Крај топката Бесарт Ибраими. Еве нафрлување, опасно и 1-0 води Шкендија. Многу гледачи во тимот на Силекс и погодок за Мељичи, за стоперот. Во 53-тата минута од натпреварот, некако прекомотна одбраната на Силекс. Уште еднаш левиот бек на Шкендија додава за Надзенгуе. Речиси незабележителен во вториот дел. Еве го сега, форсиран е и го решава натпреварот. 87-ма минута. Без многу контакти со топката во вториот дел. Продолжува со иницијативата, изразена и преку третиот корнер. Ангел Четимовски е повлечен од игра. Еве шанса! И брани Рамани. Иако ова не беше кој знае колку прецизен, односно опасен удар, прецизен да, опасен не, а ова беше. Меличи и Надзенгуе. Не можеше овде ништо да стори Љупче Џеков.